Ракометната репрезентација на Македонија денеска ги започна подготовките за настапот на Светското првенство во Франција. Селекторот Лино Червар за ова првенство се одлучи на неколку изненадувања во играчкиот кадар. Така, после долго време во сениорската репрезентација ќе ги нема голманите Борко Ристовски и Никола Митревски. На нивно место повикани се тројца голмани дебитанти: Кирил Колев од Пелистер, Благојче Трајковски од Охрид и Даниел Ѓорѓевски од Вардар. Изненадување претставува изоставувањето од списокот на стандардниот бек Ацо Јоновски, за кого според селекторот Лино Червар нема место во неговите нови тактички замисли. Централната бековска позиција за ова светско првенство ќе биде засилена со повратникот Филип Миркуловски, кој иако претходно се повлече од настапите за репрезентацијата, сепак одлучи повторно да ѝ помогне на најдобрата ракометна селекција за ова светско првенство. На поширокиот список се најдоа и плејада млади ракометари, кои претставуваат иднина на македонскиот ракомет. Првата фаза од подготовките ќе биде реализирана во Маврово, каде заедно со сениорите ќе се подготвуваат и младинските репрезентативци, кои ги очекува настап во квалификациите за Светското младинско првенство во Алжир. Македонија на Светското првенство во Франција ќе игра во незгодна група заедно со селекциите на Шпанија, Словенија, Исланд, Тунис и Ангола. Четирите првопласирани екипи од секоја група ќе се пласираат во нокаут фазата, односно во осмина финалето. Македонија натпреварите од групата Б ќе ги игра во арената во Мец, а Светското првенство започнува на 11 јануари следната година.